За Куманово е карактеристично и тоа што стручните, особено високите кадри, сосема малку го напуштаат, а може да се чуе дека повеќе се оние кои доаѓаат од други комуни. Куманово планира урбанизирање на селата и води сметка за проширување на културниот живот во сите населби во општината. Куманово има најпосетен театар во републиката, една од најдобрите и најбогатите матични библиотеки во републиката, младинска драмска сцена, градска музика, камерен хор, женски хор, повеќе детски и младински хорови, повеќе културно-уметнички друштва, фото и кино клуб, уметничка галерија, музеј, богат ликовен и концертен живот. За натпревар на училиштата од општината секоја пролет се одржуваат комановските вечери. Подкозјачките литературни средби имаат амбиција да станат републичка манифестација. Кумановските културни институции предничат во меѓурепубличката и меѓуопштинската соработка. Во Куманово, а не во Скопје, секоја година во текот на месецот на книгата се одржува еден вид саем на изданија на македонските издавачи.